Струмичанката Билјана Серафимовска е најмладата алпинистка во Македонија. Оваа матурантка по медицина ја препознаваат како принцеза на височините. Секојдневниот тренинг почнува во паркот во Струмица. Тука вежбала кога на 16 години го освоила Мон Блан и кога како најмлад алпиниста од Балканот се искачила на највисокиот врв во Европа, Елбрус. И обично кога човек ќе постигне нешто, тоа не го заситува и посакува уште повеќе и повеќе. И тоа некако ми помогна да сватам дека секој човек може да постигне сè што ќе посака и дека талентот е само 10% од цела работа. Многу е битно вежбањето, вежбањето и само вежбањето. Спортската сала Никола Карев во Струмица е место каде Билјана Серафимовска секојдневно тренира. Во моментов таа се подготвува за престојното Балканско првенство по спортско качување што ќе се одржи во Бугарија. Билјана Серафимовска е познато име во меѓународниот алпинизам. Тоа го потврдуваат околу 60 награди. Руската федерација за алпинизам и оддала признание кога го искачила врвот Елбрус. А во Македонија Билјана не добила стипендија. Тренира со нејзиниот брат. Тој вели дека алпинизмот е скап, но не и комерцијален спорт, па тешко наоѓаат пари за експедициите. Подобро е кога ќе може сè да биде така лесно и едноставно, кога спортистот ќе треба само да работи со спортот, да не се замара со други ствари како финансии. Струмичките спортисти се гордеат со успесите на Билјана. Спортот во Македонија е паднат на толку ниски гранки, а посебно младите, каде што секаде во светот најмногу се инвестира во нив, кај нас е обратно. Тоа не ја обесхрабрува Билјана. Таа планира да ги искачи највисоките врвови во Швајцарија, Австрија и на Хималаите.